Господине Петрушевски. Благодарам, кратко, претседателе. Благодарам, колега Коциќ, за репликата, сугестиите, согласувањето и несогласувањето. Комисијата се вика Транспорт, врски, екологија, па тука можеби технички сум се изразил лошо, и делот на природните езера, не реков дека се произведува енергија, зборев генерално, меѓутоа има преку Црн Дрим, тој дел го спомнав, можеби и тука не сме се разбрале. Се слагам со вас и ја злоупотребив, вака кажано, за другиве колеги можноста да зборам, само за да алармирам и сметам дека целта ќе го оправда тоа, да алармирам на овој сериозен проблем, да добиеме, еве вака, согласност, да апелираме до владата, надлежните институции, па и до сите граѓани, ако сакате, да го сватиме овој сериозен проблем. Има позитивни примери, јас ги извадив негативните, каде што мислам дека треба да се насочиме, а да, генерално, обновливи извори на енергија, инвестиција во тие обновливи извори на енергија, да го намалиме и производството на енергија преку јаглен и преку хидро, преку водите, така да го заштитиме и животната средина. И сметам дека во ова тема немаме несогласувања, потребно е аларм да се вклучи, потребно е да се врши притисок кон институциите надлежни да помогнат да се справи со овој проблем. Благодарам. Благодарам.